Денес играме и готвиме заедно. Готвењето со децата не е само подготовка на храна. Тоа е време за поврзување, учење, разговор и заеднички моменти што децата долго ги паметат. Изберете едноставен рецепт што детето може да ви помогне да го подготвите: колачиња, мафини, банана леп или некоја омилена ужинка. Вклучете го во целиот процес. Нека меша, истура, крши јајца, мати, да допира брашно, да мириса состојки и не грижете се ако направите мал хаос. Токму преку овие мали активности се развиваат многу важни вештини. Кога детето меша, истура и користи различни кујнски алатки, се развива моториката и координацијата. Кога ги следи чекорите од рецептот, се вежбаат внимание, концентрација и способност за следење инструкции. А преку мирисите, вкусовите, текстурите и набљудувањето што се случува додека се готви, природно се активираат сите сетила. Ова е и прекрасна можност за поттикнување на говор и комуникација. Прашајте го како мириса, што се случува со смесата, какво е брашното на допир, но најважното нешто што детето го чувствува во овие моменти е: „Јас можам, јас сум вклучен и јас сум важен.“ А токму така се гради самодоверба, преку мали, секојдневни моменти во кои детето учествува заедно со нас. И на крај, седнете заедно, пробајте го тоа што сте го направиле и уживајте во моментот.